Не уште двајца, туку тројца од персоналот се позитивни на коронавирус. Вака утрово се огласи доктор Таше Трпчевски по информациите за нови три случаи во Битола соопштени пред два дена од страна на Министерството за здравство и по бројните спекулации во јавноста. Бевме ќе останеме транспарентни да нема дилема, вели тој. Двајца доктори, еден анестезиолог, еден гинеколог и една медицинска сестра. Анестезиологот и медицинската сестра пред три дена само еден ден имаа температура и блага кашлица. Јас побарав да им се земат бриси. Побарав да се земат бриси и од неколку вработени кои кивнале. Сакам да се земат бриси од сите вработени. Институтот за јавно здравје прави проценка и не сака да земе на сите. Анестезиологот и медицинската сестра само еден ден беа фебрилни, сега се здрави, немаат ништо. Барав за гинекологот кој од Прилеп, а е кај нас вработен заради тоа што има епидемиолошка анамнеза. Тој е позитивен. Вчера попладне ми ја даде информацијата. Тој е асимптоматски носител. Тие се најопасните, како сите вие, кои што не знаете, може би, дали сте таков носител, пишува Трпчевски. Отаму апелирам до министерот да ги остави препораките на Светската здравствена организација и по богатите држави да се тестираат само симптоматските пациенти и оние со позитивна епидемиолошка анализа. Ние сме само 2 милиони народ, а помала популација ќе се испаничи. На тој начин ќе се намали бројот на асимптоматски носители на вирусот, кои сега слободно шетат низ градот и се потенцијални вирусоносители. Трпчевски понатаму вели, гледате што се случува, умира медицински персонал, доктори, сестри, техничари и друг персонал. Ние здравствените лица сме на првата борбена линија на фронтот и немаме право да заминеме да се повлечеме од фронтот. Нашите ни поготово битолчани се плаша да кажа дека има температура, треска, малаксаност, болки во грлото и не бара да се тестираат за коронавирусот, плашејки се од тоа да не бидат анатемисани, жигосани и непожелни да живеат во оваа средина Битола, а не се плашат од последиците и компликациите на ова инфективно заболување. Со голема почит за вас, министре доктор Венко Филипче, прифатете го мојот совет. Направете увоз на тестови, веќе фармацевската индустрија ги работи на големо и не е тешко да се набават, а и не се скапи. Понатаму тој вели, Христијан со мала симптоматологија бараше да се тестира на коронавирус, ќе поминеше секако една грипозна настинка. Истото се случува со другите наши вработени. Сега немаат никакви симптоми. Рискирав, мои драги битолчани, да докажам дека може да сме носители на таков вирус затоа што некој ни го донесе. Во име на безбедноста, сигурноста и грижата на пациентите, рискирав и ја затворив болницата, а вие уште фрлате отровни стрели. Каде сгрешивме, прашува тој.